ден на познатата велешка чалгија, ова што го држам во рака е едно би рекол капитално дело, се вика Ало Тончов, бардот на велешката чалгија. Книгуле, или не книгуле, туку сериозна книга, велам книгуле од милост, која е навистина, како што реков, капитално дело на мојот денешен гостин во емисијата, меѓутоа ние сме гости во неговиот дом. Магистер по музички науки Трајче Малинов, познат велешки музичар, кларинетист, инструменталист, но човек кој што влезе и во истражувачките води. Трајче, добар ден, добре дојдовме во семејниот дом на фамилијата Малинови и морам да те прашам, ова го разгледував додека ти заедно со звуците на велешката жалија музицираше, сериозно дело во кое што има не знам колку мелографии од познатите ора и песни кои ги свирал Ало Тончев и неговата Тајф. Зошто одбра да го работиш токму ова дело? Добар ден, Владко. Мило ми е што сум гостин домаќин во вашата емисија. Па, најнапред да почнам како започна сета оваа приказна. Кога 2008 година се запишав на постдипломските студии во на факултетот за музичка уметност во Скопје, одлучив да баш да биде смерот етномузикологија. И тоа ме насочи професорот Драган Даутовски. Човекот кој што премногу го ценам и самиот ми кажа: "Зошто вика да не почнеш да обработуваш нешто, вика, за баш за Велес и велешката чалгија. Го имате автохтоно, вика, за Велес, баш големиот чалгаджија Ало Тончов. Зошто не земеш за него да обработуваш и..." Многу често е пишувано за Ало Тончов, за неговата Тајфа. Меѓутоа, вакво нешто до сега не е излезено во јавноста, ваква една книга, односно мелографиите на познатата музика која ја музицирала оваа Тајф. Сакам да те прашам на почетокот, за гледачите кои што немаат многу информации, кој бил Ало Тончов и која е неговата Тајфа, зошто се познат? Генерално за чалгијата имаат пишувано неколку души во Македонија, меѓу кои најмногу има доктор Боривој Џимревски. Сето тоа е генерално за сите чалгиски школи, бидејќи чалгиски има 4 чалгиски региони во Македонија, тоа велешкиот, битолскиот, скопскиот и охридскиот. Велешката чалгија е специфична и по својот инструментариум и по своите, мислам, ора и песни кои што се изведували по за тоа. Интересно е што во сите овие чалгаджиски региони кои ги спомна, карактеристични се по инструментите во кои се свират. Велес е специфичен по кемане, така? Да, Велес е специфичен за чалгијата по инструментариумот, бидејќи се користел... Инструментариум, што е? Инструментариум, значи инструментариум е склопот на инструментите кои што се користат во чалгијата. Велешката чалгија користи од персиско-арабскиот свет инструменти, и тоа кемането, освен кларинетот. Кемането, лаута, канон, дайре, лаута, ут. Кога го слушаме како музицирал овој самоуметник Ало Тончов, имаме чувство дека неговата виолина, односно кемането, плаче. Како е можно да се извади таков тон? Тоа е тајната на свирењето на Ало Тончов. Значи, тие мелизми, тие трилери кои што он ги изведува, се со посебна душа, со посебна мекоќа и затоа го прават едноставно толку голем, како свирач, како инструменталист, како чалгаджија во Македонија. Колку време ти требаше да се работиш во дом? Па, тоа ми е магистерскиот труд и беше работено од почетокот од 2008 година до негде додека магистрирав 2011 година. Три години? Па, од прилика. Има ли уште работи кои се непознати и неистражени во творештвото на Тончов? Да, има работи, нормално дека има. Јас до овие работи доаѓав највеќе од неговиот покоен син Томе Тончов, како информатор, од кој што добавував и слики, мислам, фотографии, и цитати, и снимки на касети, на стари аудиокасети, да, на аудиокасети. Имаше и некои дури и на магнетофонски ленти од времето, кои што ги истражувале и ги обработувале Фирфов, Хаджиманов. Кажи ми, тешко ли беше да се дојде до материјалите? Ретки фотографии, на пример, не знам, Ало Тончов во семејна атмосфера, потоа неговото семејство, дури има фотографии,
кога Арло Тончев музицирал на погреби, што е интересно, после сакам да прашам и за тоа, но има и фотографии од неговиот погреб и неговата последна желба, наместо обредна песна, Чалгијата да го испрати за последен пак. Тешко ли беше да се дојде до материјалите? Да, пред се да почнам, дека Чалгијата не само за весели моменти, Чалгијата се користела и понекогаш и за тажни моменти. Например, кога почнал таткото на Ало Тончев, Јован Тончев, кој што првен свирал на дајре, па полци на кларинет, и што имал желба, последна желба на неговиот гроб да свири Чалгијата. Значи некои и имотни други некои граѓани исто имале таква желба на место погребни маршови да се свират Чалгијата за свири на нивниот последен на нивното последно испраќање. Не ми кажа околу материјалите, фотографиите, видеата, тоа се работи кои што се навистина вредни, бидејќи поминати се неколку децении од. Да, пак грото повеќето од материјалот е од Чичко Тоне Тончев. И Сноѓе е исто така не е. Да, и за жал веќе не е меѓу нас и не дочека да го види издавањето на оваа книга, а толку се радуваше на сето тоа. Така. А мелографиите ги правеше сам? Да, мелографиите, да. Колку време ти требаше овде, колку мелографии има? Па 71 песна и ора од репертарот од Чалгијата што свиреле во тоа време се мелографирани. Значи, како да кажам, значи, во тие три години комплетно так се створи ова дело. Ова дело се уште не е промовирано. Ти планираш некаде следниот месец март да направиш промоција. Пандемијата, за жал, спречува многу луѓе да дојдат на промоцијата, на која верувам дека ако беше нормално времето, ќе беше фантастично да се принесу, да се присуствува. Па, самата замисла за како требаше да биде промоцијата, малку е уништена, бидејќи имав замисла целата таа промоција да биде со представување со Велешката Чалгија, со Распејани Велешани, со фундусот на облека, Распејани Велешани, кои се чести придружници на Ало Тончев и на Чалгијата низ минатото, така? Да, да. Чалгијата соработували со Распејани Велешани, имаат снимено два албума со песни ора. Тоа е некаде почетокот на 70-тите, ако не се. Па така нешто, да. Кажи ми, ти си рече дека магистрираш етномузикологија. Да. Зошто те привлече етномузикологијата? Ти си одличен инструменталист, кларинетист, зошто не специализираше инструмент? Па бидејќи јас факултет за музичко уметност завршив наставно теоретски оддел, значи музичка теорија и педагогија, подоцна дипломирав и кларинет, тоест сега бргу. Етномузикологијата е одбрав како гранка, бидејќи тоа е релативно млада наука која што се бави со истражување на фолклорот во целиот свет. Значи, етномузикологијата се дели на обшта и посебна. Обшта, каде што е опфатено фолклорот на целокупниот свет, и посебна, каде што е регионално за некоја нација, некој народ, некое племе. Токму ова ти што работеше како магистерско дел. Е сега пак сакам да поразговарам малку за Велешката Чалгија. Има многу приказни за Велешката Чалгија, посебно за Чалгијата во која музицирал Ало Тончев. Една од нив е дека неговата тајфа свирала дури пред султанот во Цариград. Ти сигурно си стигнал до овие приказни, дел од нив и анекдоти, може ли да ми раскажеш? Што представувала Велешката Чалгија во тоа време во Отоманската империја на овде регион, на овој пост? Значи, во 19-тиот век во Велес имало многу чалгиски тајфи. Тоа биле семејства, кои што членовите од семејствата учествувале, свирале во тие тајфи, кои што броеле од 4, 6, па некојаш и 10 и до 20 на членови. Значи, целокупното семејство сите свирале. Во почетокот на 20-тиот век, значи, под водство на Арсо Кеманеджијата, Ордан Канонджијата, Јован Тончов, таткото на Ало Тончов, кој свирал на дајре, и Никола Крле на кларинет, биле повикани од самиот султан во Сараите, во Топкапи Сарајот, значи, кога ќе престанала песната од сината султана Ахмедова Джамија, биле повикувани во Сарајот и го забавувале и султанот. Зошто ги одбрал султанот токму нив? Самиот начин на свирење, кој што не е ни турска музика, не е ни западњачка, туку измеѓу некој стил, е сето тоа за да го привлече, да ги привлече турците, мислам, да дојде гласот до султанот дека постои некоја тајфа чалгаџиска која што премногу добро свири.
ти си клавиатист, веќе спомнавме, колку ова шалгаджиска музика придонесе да ти се изградиш како клавиатист? Знам дека ја сакаш изворната народна музика, затоа и си магистрирал етномузикологија, меѓутоа и знам дека вистинските музичари не може да не го сакаат, да не ја сакаат песната, односно коренот на песната, тоа е ова стара македонска традиционална песна. Колку таа ти помогна да се изградиш како музичар? Па јас сум растен, нели, во Велес со самата таа чалгиска музика, која што беше и се уште е традиција, макар што за жал многу помалку на велешките свадби. Се губи сето тоа и баш тоа ме привлече и да го направам овој труд да остане нешто, да остави трак во незаборавот. Сега во следните неколку минути да поразговараме малку за тебе како музичар. Веќе одамна си на музичката сцена, не само во Велес, туку и на македонската музичка сцена. Оние кои ја следат музиката те препознаваат како член, кларинетист, саксофонист на бендот Виртус. Со Виртус издадовте неколку албуми. Како се снаоѓате сега во ковид криза? Па да, група Виртус постои во од 2008 година со тогашен состав Стојанче Иванов клавијатури, Гаврило Дуковски тапани, Иле Мазнев бас гитара, Роберт Трајков гитара и јас како дувач и вокал. А сега за, мислам, Роберт веќе неколку години не е со нас, фамилиарно се пресели во Германија. Сега на негово место дојде Кирил Тасев од Свети Николе. Па моментално, како и сите музичари во Македонија, онлайн, нешто онлайн, се трудиме нешто да обстанеме, ама за сега малку тешко да работите. А ти ми достасували музичари? Секако, да, да, да. Но тоа го надополнуваш со тоа што речи си секоја ненова ги изненадуваш твоите, ајде не речем обожаватели, меѓутоа твојата публика и македонската јавност со понекоја обработка на песна која што ја свириш и ја пееш. Зошто се одлучи за ваков начин на комуникација со публиката? Па нормално дека ми недостасува, бидејќи јас свирам од моите 16 и пол години и за прв пат почнав да свирам со група Велешки мерак, тоест со вашиот татко, Панче Тевчев. Добро, тој добро бев, да, тој ги бев дете на 16 и пол години, млад. Од тога и па се до сега, до ситуацијава со ковидот. И сето тоа, таа 30-годишно искуство, нормално дека фали и недостасува. Добро, тоа вече доста зборувавме, еден малку да направиме музичка пауза. Сепак музиката е главната тема за која што сме заедно денеска. Сакам да слушнем уште некоја композиција. Што би било тоа? Па е една од, за мене, од поубавите песни која што е у последно време направена една балада од мојот голем пријател Миле Кузмановски. Не кани ме. Кој е ли? Како ќе ми помогнеш да побегнам од тебе и од себе? Те слушам и не си верувам, зар можам таков да ми дам јас, да љубам кога срце не сака, кога немам никого на дунјава. Не кани ме со очите, таква љубов да премоќам.
čime će zavrne vodušava ej takva tažna pesna ne si slušnala. Prekrasno je te i sa moja pomoć, odlična izvedba na Nekanim. Благодарам, Владко. Снимавме многогодишна програма пред Нова година, се разбира. И ти ми кажа, кога се договаравме за снимањето, дека ова ќе биде прва Нова година од 1989-та, на која што ќе бидеш дома. Да, прва Нова година која што почнав да свирам беше 1990-та. Значи, јас почнав од 89-та, ноември месец да свирам. Значи, прва Нова година беше... Нова година ти беше 1989-та кон 90-та, така? Да, да. Дочекот и... на 90-та. Да, дочекот на 90-та. Да. И потоа... Без ова. Прекин до оваа Нова година. И како беше? Па... Ти беше дома... ли чудно? Ба, нормално. Дома опуштено со фамилијата во секој случај. Убаво. Но, сепак, чувството на празнина се осети. Так, се засвири ли малко? Па не се засвири, ама се, имаше добра музика за да можам да оживам. И јас еднаш, так, 30 години. Друг да те забавам. Да. Добро, рече дека свириш од 16,5 години, ако да. те зачува. Од каде љубовта кон музиката? Љубовта кон музиката? Па, кај мене во фамилијата, дедо ми, Трајче Малинов, јас сум негов именјак, пеел многу добро. На времето бил повикан и во телевизија Скопје за да пее, само од некои околности домашни не е отишол. Татко ми исто е самоук кларинетист. Значи, фамилијарно сме по уметноста, самоук кларинетист, кој што си купил на времето кларинет и тогашните песни што се свиреле, се пееле за месец-два, самиот ги научил да ги... без никој да му покажува. Да, и, така, и Чичко ми е па по уметноста ликовен цртач, ама и двајцата не успеале да завршат школа. Ни Чичко ми за ликовна уметност, ни татко ми за музичка уметност. Значи се повлекува таа уметничка жица. Таа уметничка жица, да. Из семејството. Да. Зошто кларинетот? Зошто не е, например, не знам, гитара? Во времето кога ти се одлучуваше да свириш, беше модерно да се свири гитара, па да се оди на летувања, па да се засвири на плажа, па сите девојки околу гитаристите се лепеа. Зошто ти се одлучи за кларинет? Па кларинетот како инструмент ме привлече уште со самото тоа што го имав дома. Татко ми свиреше на кларинет. Јас најнапред ми купија тарабука. Почнав да чукам на тарабука. Ама знаев да го крадам кларинетот на татко ми, повеќе пати кога не е дома, кога е на работа и кога ќе се врати, например, ќе види, ќе види изместена писка, пифла. И кога учителката во основното... Тоа тајно го правиш? Тајно, нормално тајно, да. Кога учителката, која што ми беше до четврто одделение, Невенка Танасовска, не одреди некои деца што бевме музикални во одделението, за да се запишеме во нижото музичко школа тука во Велес. И... отидов без да знаат моите, се запишав и директно го одбрав инструментот кларинет. Кога дојдов дома им кажав, јас се запишав денеска на музичко, се запишав на кларинет. Татко ми малку негодуваше, бидејќи е дувачки инструмент, напорен за свирење. Ма сепак љубовта кон инструментот преоладуваше. Да, навистина ли е напорен инструмент за свирење? Напорен. Секој инструмент си е напорен, нели, во своја смисла. Тука бидејќи се употребува воздухот цело време со дијафрагмата. Кога се диши правилно со дијафрагма, професионално, нема никаков проблем. Значи, по завршувањето на основното музичко училиште и основното школа тука во Велес, моја определба беше да се запишам во Штип на во средното музичко училиште. По завршувањето и на средното музичко училиште, отсек кларинет, положив на факултетот и така цело време, значи, тече мојата животна приказна музичка. Так. Во текот на животот сменив повеќе групи, значи кажав прва група ми беше Велешки мерак, потоа група Медиум, па група Астор, група Негрос и тоа Виртус. Се можеби на нашите гледачи кои не се од Велес, можеби им значат, можеби не им значат имињата на овие групи, меѓутоа на Велешани, а и на оние кои малку повеќе доаѓале во Велес, сигурно им значи многу повеќе, зборувам за имињата на овие групи. Бидејќи тоа се практично групите кои ги одбележаа музичките години во претходните 50-ти на години. Во Велес, да. Музичката е страда во Велес, да. Музичката е страда.
Со дел од нефти сними и неколку носачи на звук. Автор си на дел од песните, меѓутоа повторно на Староградското останува да... кое што е забележано овде на овие носачи на звук. Повторно староградската музика некако преовладува во твоето творештво. Да. Значи со група Virtus снимивме два албума, Бисери од незаборавот. Тоа се обработки на македонски и велешки претежно песни и ора. Бисери од незаборавот 1 и Бисери од незаборавот 2. Так. Инаку сум и композитор на 7 песни со кои што си имаме представувано на фестивали во Македонија, на Лешок Фолк Фест и на Роса Фолк Фест. Трече, предпоставам дека имаш умилен жан на музика освен староградската. Што слушаш на слободно време? Право да ви кажам, слушам се. Секоја добра музика, значи почнувајќи од народно, забавно, поп, рок, значи не джез, ја делиш музиката, не, да, музиката на жанрови, не, на добра и лоша. Добра и лоша. Добра и лоша. Кларинетот е тука, подготвен дури како да сака да каже трече земјаме пезасфери една за гледачите на студио 10. Може ли? Зошто да не? Прво ќе ти дојде на. Зошто да не? Па еве, на пример, едно оро кое што е специфично и е во 11 осмински ритам, тоа е орото Ибра и Моджа. Да го чуеме познатото Ибра и Моджа, меѓутоа предпоставам во велешки во велешки стил. Велешки стил, да. Секогаш ли е весело во домот на семејството на Линови? Па, право да кажам, ретко кога да свирувам дома, освен ако нешто не треба да спремам нешто ново. Она велешката кај гнчарот стомна или грне нема? Да, баш така. Зошто? Зошто е тоа така? Па, презаситеност беше до сега, а сега во последно време поактивно се бавам со музиката, мислам со свирењето дома, бидејќи ми недостасува сето тоа ова последно време. Кажи ми, обично за музичарите велат дека тие не знаат да играат. Бидејќи секогаш кога треба да се игра, тие свират. Тоа се ли е ова, важи ли за тоа? Баш така. Освен правото, и што ми кажат 6 напред 13, не знам ништо друго да играм. Бидејќи секогаш се свирал, да, другите да играле. Макар што ги гледам во чекорите, во нозите, да ги играат луѓето, не проявив желба никогаш да играм. Имаш ли поддршка од семејството? Да, да, потполно, целосно. Целосно. Оваа жичка која што музичка го следи семејството Малино и продолжува и поната. Да. Би сакал да ја представиме твојата ќерка Љубица, која прераснува во вистински виртуоз на клавир, ако ми дозволиш. Секако. Љубица, имаш 14 години? 16, што малку. Добро. Полобро е кога ти одземаат, верувај ми, тоа ќе го разбереш малку подоцна, но како и не. Прераснуваш, реков, во вистински виртуоз на клавир. Во семејството имате кларинетисти, а ти одбра клавир. Зошто? Затоа што е тешко за девојка да дува во дувачки инструмент и полесно да се свири клавир или друго нешто? На почетокот не ни помислив да продолжам нешто слично на тато, било кој дувачки инструмент. Прво ми беше желба виолина, меѓутоа бев на некој концерт и се разочарав на тоа како звучи. После сосема случајно одбрав клавир и ми стана после љубов. Ти сериозно на 16 години се закануваш да го надминеш татко ти во музиката. Реков дека прераснуваш во вистински виртуоз, подоцна малку ќе имаат прилика гледачите да те слушнат. Но кажи ми, те тера од дома, мораш да бидеш музичар, еве татко ти е музичар, дедо ти свиреше или? Напротив, секогаш ми велеа дека ако не сакам, не морам да бидам било што што сакам и дека нема никогаш да ми се налутат ако одберам нешто друго. Така. Свириш класична музика? Да, исклучително. Што слушаш? Слушам исто се, само да е добра музика. Значи, ова е одговор дипломатски, го слушна татко ти пред малку или? Не, него
не ја делам музиката, можам буквално се да слушам ако е добра, ако е квалитетна. Так. А, што ќе кажеш за Велешката чалгија? Твојот татко напише едно капитално дело. А, предпоставувам дека пишувајќи ја книгата и ти се сретнуваше со ликот на и делото на Ало Тончов и Велешката чалгија воопшто. Бев присутна кога татко ми го твореше делото, кога одеше и кај дедо... Синот на... Да, синот на Ало Тончов. И не знам, мене ми се допаѓа музиката. Е нешто специфично за Велес. Така. И го почитувам. Сега би сакал да те представам на нашите гледачи како млада пианистка која пред која има блескава иднина. Сериозна музика. Навистина, твојата керка прераснува уште еднаш, морам да забележам во вистински виртуоз. Но ние ќе се вратиме малку на чалгиската музика, на Велешката чалгија. Рековме дека има многу анекдоти и многу приказни поврзани со чалгиите. Можеш ли малку околу тоа? Дали можеш да ни раскажеш некоја? Па да, некои од тие анекдоти се спомнати во самата книга. Например, кога еден имотен еврин од Кочани, сакајќи да види колку е добра чалгијата и дека е колку што била фалена, дали е толку добра, ги затворил чалгијата во, на куќа во сите пет соби. Секој во посебна соба, пред да ги затвори вратите, отпочнале да свират некоја песна, ги затворил вратите, по една минута, две ги отворил вратите, чалгијата била потполно согласен. Со тоа се видело дека сварно, навистина, е квалитетот на чалгијата толку голем колку што бил и прикажуван из народот. Ова се неверојатни податоци да. За музичари кои се самоуки музичари, меѓутоа биле абсолютни слухисти. Да. Тоа да. Значи тоа. Увежбаност на нивна и слухот кој што го поседувале го придонел тоа да бидат врвни во својата историја. Имаме ли денеска такви маистори на чалгиджиската музика во Велес, па и во овие други чалгиджиски центри? Има, да, има. Штета што веќе не постојат тие оркестри кои што постоја во македонската телевизија. Чалгиджискиот оркестр. Каде што беа и чалгиджискиот, да. Ревискиот, джез оркестрот и на не набројувам сега. Штета што веќе ги нема, а музичари квалитетни во Македонија имало и ќе има.
и понатаму. Уште една анекдота ви кажал за за чалгијата. Именно во на една свадба бидејќи чалгијата свиреле и македонски, турски и влашки свадби, на една свадба во Штип земале по 12 тогашни лири со кои што Јован Тончов и Јало Тончов заедно си ја купиле тогашната куќа. Значи од една свирка купиле. Од една свирка купиле куќа, да. Се случува ли тоа денес? Може би некаде на западот, да, да се заработи на куќа во Македонија. Во Македонија. А имаме ли криза на творештво во музиката, што мислиш? Па мислам дека постои некоја криза, мислам дека сето тоа што моментално придонесува да нема толку квалитетна музика, барем според мене, нова, е тоа презаситеност на пазарот. Таа презаситеност на пазарот си го дава своето. Но во семејството Малинови нема презаситеност од музика. Рековме дека жичката ја продолжува Љубица, меѓутоа во семејството Малинови има уште еден член кој ја продолжува оваа музичка нитка. А за кого станува збор, нема да откриеме, предлагам да го земеш повторно кларинетот и гледачите сами ќе се уверат кој е најмалиот музикален член на семејството Малинови. Со тоа би ќе завршиме. Ова беше шлак на тоа да семејство Малинови на чело со Трајче. Ти благодарам на ова гостување и ви посакувам уште многу успеси на музичкиот пат. Ви благодарам, Латко.